Градоначалникот Чадиев го презентираше отчетот за сработеното на 100-тиот ден од стапувањето на функција. Примероци од отчетот и памфлети со сработените проекти ќе бидат доставени во над 12.000 домови ширум Велес, вели Чадиев. Оваа брошура која од денес започнуваме да ја дистрибуираме до сите граѓани, ги содржи сите реализирани проекти во изминативе 100 дена, а тие се вкупно 68 на број. Овде не се содржани веќе завршените договори и преговори за новите проекти. Знаете дека договарањето и преговарањето е најголем дел од работата што треба да се заврши за да дојде до негова реализација, како на пример новиот мост што ќе биде на Битолската пруга. Тендер кој што е во постапка. Инвестициите за кои што сѐ уште не можеме гласно да проговориме, кои ги очекуваме. Чадиев вели дека во изминатиот период било сработено и повеќе од планираното. Вели дека ова не е почетна еуфорија која ќе трае само во првите 100 дена. За сработувањето на проектите во изминатиот период, но и за оние кои престојат, Чадиев вели дека неопходно било да формира свој тим и да се зголеми општинската администрација. Јас сум во моментов задоволен од тимот што го формирав, бидејќи направив компилација од нови стручни кадри и ги искористив максимум оние потенцијали што ги има општина Велес и најавувам доекипирање со стручни лица, исклучително со стручни лица на сите позиции нови, така да го затвориме процесот, еве може да видите дека имаме интензивна изработка, решавање на случаите за легализацијата на објектите, тоа го постигнавме исто така со овие нови лица што ги примивме, меѓу кои добар дел веќе се влегуваат во колосек и волонтерите што ги примивме во изминатиот период. Тоа значи дека општина Велес полека, но сигурно се доекипира. Чадиев е задоволен од динамиката на работа, кој тој ја наметна во првите 100 дена, откако ја презеде функцијата градоначалник. Очекува истото темпо да го продолжи во иднина, а најави и редовно информирање на јавноста за сите сработени проекти.